Добро вечер, драги гледачи. Добредојавте во уште една епизода на Мотокаст. Со нас вечерва имаме еден прекрасен гостин, искусен моторџија. Со нас е Зоран Огненовски или Огне. Добро вечер, Огне. Добро вечер. Фала на поканата. Добре дојде во Мотокаст. Со Огне ќе зборуваме за моторџиството, како тој го доживува, какви се патешествија имал во животот, што се прават со неговиот клуб и верувате ќе биде многу интересно. Бидете со нас. Да не заборавиме, да ве потсетам на ова видео, стиснете лайк и subscribe, за да може да ги следите сите епизоди на Мотокаст непречено на нашиот YouTube канал, а секако следете не и на Канал 5 телевизија. Огне, од каде да почнеме? Од каде Огне моторџија? Зошто? Први искуства. Па така, ајде, да почнеме од почетокот. Пак вака се уште како деца, нели нормално гледаш, ти е интересно моторџију. Така. У тоа време доаѓа некој моторџију мало. И мотори немаше порано уопште. Јас се сеќавам со другар еден цима и татко му нешто со мајка му не беа кој што треба и му купува Пони Експрес. И ние го возиме, знаеш, и вика, циме, ја не смеам дома да го однесам моторот. И почнавме да окриеме по гаражи, навечер у 10 го возиме. Сино си фативме, се испоразболевме ваму таму. После ме фатија нормално. Добро. Ни го земаме. Така бива. Ама влезе бензинот више готово. Нели? Така. И после почна веќе малце гимназија, тинејџери и почна автоматичиња ваму таму и више си Влезе. Од крв си готово. Така е. Да. Кажи ми, твој прв мотор кој беше? Мој прв беше Томас Автоматик. Сребрена Знаеш колку боја. луѓе ово кажуваат, че тоа е нашето време, тоа е тоа. Немаше друго. Немаше друго. Тоа беше сум идол да го гледам у Ауто Македонија или кај се продаваше. Сум идол да го гледам како си мислиш ова и ништо не ми треба. Space Shuttle. животот. Крајната цел. Така. Ајде, провозиме од тогаш, па навака. Што мотори менуваше, што мотори возеше? Па од почеток неа многу мотори менјавању. Возевме автоматичиња, па друго автоматиче, нели, стававме оние, како се вика, карбуратори, Делортомел. После почна, нели, трки со тие автоматиците. Али мене кога ми купија моторче, не смеав се тркам ништо, зашто ќе ми беше одземено и малце се повлекував од тие работи. Прв озбилен мотор 87-ма мислам ми беше Honda FT500. Кога Во тоа време чудо. Знаеш, работиш по кафичи. Интересно е што тоа моторџиството ме натерало да штедам, да заработувам за да дојдам до нешто, зашто дома забрана мотор. Југо ми купија само колку мотор да не возам. Има една шала за ова, баш ме подсети сега, што сум ја читал, вика, го гледа таткото синот, се врти околу мотор, нешто чепка поправа. И вика, на другар му, вика, многу среќен сум. Зашо, викаш, кал се, улје се замачка од цел. Тоа значи, вика, дека во живот ке нема пари ни за дроги, ни за многу други глупости. Да, тоа што вика, тако сакаш син ти да не наркоман купи мотор. Ајде кажи ми како во тоа време бе реакциите на оние околу тебе, на родителите, на другарите, на девојките, на роднините, како ве гледаа? Другарите, другарките те гледаат како фраерче нека сега. Така. Со моторче. Родителите дома, мајка ми цел живот ме мислела. Така е. Искачај без мотор, она. Значи, сум имал страшна одбивност од страна на родителите околу мотор. И кога купив дори ова големиот мотор, ја го криев цело време, мислам, мој мотор, веќе имав 20 кусур години, Така. а го криев за да не им правам проблеми. Ајде ако истото прашање, ама во однос на другите луѓе, институције, полицијава, како ве гледаше во тоа време? Полицијата
Тогаш имаше многу врски пријатели. Аха. Знаеш. Имаше еден багер моторџија, полицаец и беше девојка една од наше мало и тука имавме среќа ние голема. така. Ке дојде, знаеш, па седиме ние околу него. БМВ возеше. И така да сме имале некоја среќа у тоа време. Меѓутоа, БМВ, зашто се плашам од БМВ? Звукот ден денес го памтам. Бркале, стававме, нели, ауспушчиња и доаѓа, уште тоа време си имаше ред. Али види се, секогаш, фала Богу, имала некој свест, дали тој страв дека да не ми одземат мотор, мораш дома сега да покажеш дека си добар моторџија. Така. И си влегол веќе да бидеш, Како што да не треба. преш глупости, да. Така. А кажи ми, во тоа време, знам дека денешно време има секаде. Тоа време, опрема за мотор, кацига, ни чул, ни видел некој. Само по списанија. Нели? Така. Грчка среќа. Имаше ли продавници, можеше да се купи опрема, нешто, ракавици, кациги, јакни, нешто? Ја не се сеќавам дека имаше некои продавници вака, као сеаш има такво. Ја опрема што сум земал, си идеше тогаш за грчки, имавме среќа што можевме лесно да идеме и све што сум набавувал, дури моторот од почеток го сервисирав ја цело време у Honda у Грчка. Така. Да бано. Значи овде слабо. Досевме делови нешто, купи, продај и ќе ти остане паричка и ќе купиш опрема. И така сакал некел, мораш и малку и механичар да стануваш, нели? Механичар. Добро. Ти си еден од основачите или како да кажам од првите луѓе во мотоклуб Вепар. Да. Вепар е клуб кој што е познат во мотосветот. Сериозен, убав клуб. И може да ни кажеш како дојде до основање на овој клуб? Тој пат да ни го раскажеш малце. Порано кај Ѓорѓе Димитров таму имавме као перална земав јас нешто и за кој магазин. Меѓутоа беше као сервис беше тоа, уствари со перална. И тумте дојде некој мотор зема преку еден пријател. Ова е Владимир Вепар тумте. Да, Владимир така, Вепар. добро за гледачите да знаат, така. И вика да го паркирам таму моторот ово, а ние сме возеле. Тумте многу одавна исто моторџиството. Али не толку сме се дружеле околу. И го донесе моторот и толку беше приказката. Почнавме околу моторов, чеки, зарибан да го правиме, мајстори. Почнавме и се врати она некако дружбата, ајде возиме, почнавме да возиме, ај вамо, ај тамо се собра уште некоја екипа, така доаѓа. И направивме еден клуб, као Чирокот постар председател го направивме одма и направивме као клуб, ти пола не возеа мотори, ама така. Ама да личи председателе како се како така, функционира еден клуб, што беше многу интересно на зизање. И Ова која година отприлика? па ова е негде пред некои добри 5-16 години, така, ова така, е сега така. точно година. После тамо почеа згради да се прават и се префрливме на сегашна локација кај што сме сега мотоклуб Вепар. И сега кога дојдовме тамо веќе малце поозбилна стана работава со мотори, почна да доаѓаат и почна да се дружат луѓе моторџии више. Стана Да, така. околу моторџиството. И Цезар дојде еднаш века ај соберете се 5 души да го однесам, не однесе, го регистрира клубот. Така. А до тогаш беше неформално. Неформално, функциониравме како клуб. Си Така, возевме па супер. Има слики, возиме све, ја колку пати си викам зашто нема елици. Уствари ние сме возеле Така, 5-6 години сме се дружеле и сме возеле, али онака како група. Така. И после тоа нормално чим има клуб, мора и елеци, мора и све. И Така се поред. И почнаше приказната така за почне приказката, мотоклуб Вепар. почна и обврските како еден клуб Так. што си има све. Јас за Вепар имам слушано многу работи, ама не само ја, многу луѓе слушнале, ама еве за гледачите да спомнем една многу интересна работа. Има едно викаат вепарско гравче мора да пробаш. Што е тоа?
Вепарско графче многу добро функционираше од една идеја да се моторџиеве, да дајеш идеја како да се здружиме. Фактички можда и од тоа вепарско графче дојде и мам приказката. Почна веќе да доваѓаат од друга страна. Ама кажи, објасни сега што правевте, пошто јас знам, ама Графчо? не знаат, да. Да. Па ништо бе каза, не ден ставаш. Така, па тоа кажи го. Не, како идеја, графче, кој јас без работа бев тогаш нешто. Слободен бев многу и омерак ми е да готвам, така. Супер. Да. И гравот, ставање едно големо тенџере, имавме едно големо тенџере, стави го гравот и ќе излеземе, ќе опустиме, се крчка гравот цел ден, се крчка, ќе се вратиш разварен и сите викаат бољи грав не сум јаден. Нели? И почна приказката така од Доаѓаат и други луѓе на графче. Дури у Србија, Хрватска сме иделе таму, вепар ви правите паси, знаеш. Така, Добар граф надалеку се слуша, знаеш. Ете, така. И така почна приказката со графчето и почна многу луѓе да доваѓаат и стана повеќе собирањето. Идејата гравот беше како приказка, не? Секако да, ама затоа велам. Зборите вепарско графче, кога ќе му кажеш на некој не разбира што е, а во суштина е да, убава дружба. Да. Покрај тоа е убав граф. Да, па да, после вепарско графче да има месо. Па ајде направивме и со месо. Нели? Така. Ама правевме после и посно и со месо. И на крај само постното се јадеше. И тоа е уствари вепарско графче. Така. Посното е вепарско графче. Постното е вепарско графче. Така, добро. После сите овие години, знам дека во клубот влегувале многу луѓе, не излегувале, ама секако стабилноста сте ја задржале. Прв член на Вепар во Мотокаст беше Стейси или Анастасија, која што се имаше нели своја приказна како Така. дама моторџика, како да речам. Но сакавме да те слушнеме и тебе, што имаш да кажеш околу, бидејќи секој клуб, нели, секоја организација, како расте, паѓа, расте и така, тоа се циклуси. Да, клубовите си имаат свој период на големо развивање, па некој пат после ќе дојде. Жива материја е клуб и нормално е тоа. Јас би сакал да те прашам во однос на влијанието, знам дека минатата година се здружија поголем дел од МК мотоклубовите во Македонија, формира Македонската асоциација, која што овде ја представивме, изборувавме за неа, и вие сте членови, како и мојот клуб No Limit, сме членови на оваа асоциација. Можеш да ми кажеш дали има некакво влијание мам врз Вепар како клуб, позитивно, негативно? Да. Мотоклуб Вепар е меѓу првите оснивачи на таа асоциација. Таа асоциација е спремана подолго време. Така. Со ентузијасти. Мислам со ентузијасти. Моторџи кои сакаат дружба, меѓутоа и малце повеќе да биде тоа. Пошто ни фали нас у Македонија таква една асоциација кај што многу моторџи ќе дојдат и клубови да се искажат и да покажат што е клуб. Тоа е уствари развој на таа мотокултура. Така е. Знаете ви у вашиот клуб. И мислам дека клубот баш пред да дојде до таа нашиот клуб имаше она после вајда 10 години постоење, некоја дали ги ја знаеш малце луѓето им станува досадно, не е за љутење нормално, сакаат и сами да возат. Меѓутоа мам ја врати таа самодоверба во клубот дека сепак е ова нешто. Таа енергија позитивна, така. И многу ми се свиѓа мам, јас многу моторџи сум ги знаел, а сега со мам како еден голем клуб ево. Знаеш, некако многу ги сакам луѓе во кои ќе ги видам како исто како клуб да сум со нив. Така не, да. Колку сега, знам дека 11 членови беа во мам, знам дека сега сме 13, така. Во емисијава тука зборувавме со Ивица, кој што е нели секретар на асоциацијата. Беа 11 некој време и рековме целта ќе биде сите да бидат, нели? Така да еве растеме, докажуваме дека растеме. Па добро, има правила мам. Има клубови што ќе дојдат, меѓутоа мора да се исполнат тие правила што за влез во таа асоциација. Така, секако. Ајде сега од мам ќе се вратиме помалку на Само Вепар. за мам, ајде, извиниш. Што значи мам? Јас одам
као пример ќе кажем случаи, две имам такви. Баш Ивица го спомна. И ми се јавуваат, ме чекаат во Ресен на мотособир беше и мене ми се дупнува гума негде кај Велес тука. И баш ми се јавува Ивица, бе, кај си, вика, ќе дојдеш, те чекаме, бе, викам, бе, ми се дупна гума, бе, кај си му, викам, па тука сум, бе, на... Само што го пројдов Велес тука. Кажи локација, пали една цигара и уживај. И дојде, Алек, мислам, ме однесе на вулканизер, завршивме работа и си продужив патот, а му викам, ја ќе се вратам, не сум да. Не, вика, те чекаме ние. Так. И тогаш големината на мамија осетив. Што така. значи големо братство. Ете така, браво. Убаво го кажа. Ќе спомнеме пак околу тоа дружба, братство и така натака. Сакав околу 2-3 работи околу Вепра те прашам, бидејќи сепак е почитуван клуб. Јавноста не знае, ние моторџиите знаеме, но ајде објасни ни ти што е тоа спора трка. Многу е смешно, каже човек спора трка. Да, но што ме прашува, Нели? каква ти е таа спора трка? Може да објаснам за гледачите што е спора трка, а Вепри се познати по тоа. Спора трка е уствари умешност во возење. Добро, Ние сите паѓаме на спора. така е. Спора трка е да покажеме дека има адреналин и во споро возење, бавно возење, граматички. Значи, да се покаже значи една порака до јавноста и до сите моторџии. Сите уствари учесници во сообраќајот и коли, све дека не е се во брзината. Зашто многу случаи се има десено од таа брзина и од тоа. Значи, спората трка Е подигнување на свеста кај моторџиите. За порака, највеќе е како порака за да не се брза тоа што затоа сакаме да правиме ние на почеток да стигне таа порака до сите дека не треба да се брза. Так. Зашто И обично се прави на почеток на сезоната отприлика. Така е. А колку пати имат организирано спора трка? оваа ќе ни биде 8 трка. 8 година пред, така? Веќе Браво. пред традиција и За гледачите само да објаснам, се вика трка, нели? да. Значи правилото во спора трка, гледачите, тие што не знаат, спора трка значи тој што ќе стигне ќе стигне прв на втор. целта губи. Да. Значи победа тој што ќе стигне последен без да нели допре на земја и да треба да се подпре на нешто. Така да ова е многу интересно, значи кога прв пат тоа го видов беше за водешување за мене и се уште мислам дека поголема вештината на возење полека отколку брзо. Така што ова е интересно и одлично и за Вепри сакав да го истакнеме овде. Каков е одзивот за оваа спора трка кај моторџиите, кај мотосветот? Одзивот е добар секоја година, сега со околност на времето не може да трае дугачко, така да секоја се прима одреден број на моторџии, се пријавуваат сите. Тоа е трка, забава, а и порака. Јас сум присуствувал, за гледачите може да кажам, тука има многу смеење, нема лутење како во многу спортови, па тој што ќе изгуби бега, многу е забавно, многу интересно, така да ги поканувам сите нови моторџии, ќе кажете вие кога ќе биде датумот кога ќе се организира, да дојдат и да бидат дел од тоа. Сега оваа Колку година отприлика имаме, колку моторџии доаѓаат на една ваква трка? учесници или публика? Вкупно. Па, зависи, нас малце, све ни се погаѓа градов Скопје, има некои евенти во исто време, А така. и така малце не спречува тоа. Иначе, во просториите што ги правиме кај нас е преполно, дори имаме проблем со паркинг. Сега, па негде измеѓу 500 и 1000. 501 мотори. Гости сега мотори, према тоа што се продава, вака давам некоја Така, статистика што сме вадили. Тачно. Добро, тоа е сериозна бројка, тоа е Како не, да. Така да, тоа е одлично. Затоа оваа година сакаме да го направиме на паркингот вамо кај на поголем простор малце и веќе да му дадеме поголемо значење на ова и
да ги уклучиме и другите клубови на истава приказка, мислам дека е... Така. Не, добро, ова е нешто пошто Веприте, значи вашиот клуб, вие сте уникатни по ова и ја би сакал да го гледам тоа дека Вепар клубот го организира, а секако јас сум, нели, среќен да можам да дојдам и да бидам гостин. Така е. Така е, но по ова сте вие уникатни. Клубот Вепар, каква соработка има со другите клубови во Македонија, рекав преку МАМ, со многу клубови соработувате, но во регионот, надвор од Македонија, дали соработувате со други клубови, каква соработка имате? Ние како клуб во првите години на постоење на клубот, значи бевме многу ориентирани на возење низ Балканов, Европа. Се правеа големи тури. Тука упознавме многу клубови од екс-ју простори и од држави околу нас. Имаме доста пријатели од Италија, од Угарија. Значи не само од овие блиските земји, тука и малку и пошироко. Да. У последниве години се ориентираме веќе на малце македонски и така, поранешна Југославија. Простор, поранешна Југославија. Така да пријатели имаме многу сегде и се дружиме ден денеска, се прават заеднички тури, доаѓаат гости тука. Значи соработка имате, тоа сака да, значи имате поширока соработка од многу поголема соработка. Така. Каква е улогата на Вепар, како ти ја гледаш како председател на Вепар, улогата на Вепар во општеството? Знам дека ви организирате и хуманитарни активности, едноставно општествено одговорни активности. Што може да тој дел да ни кажеш? Како ти ја гледаш улогата на Вепар во овој дел? Вепар, значи, да, сме правиле на почеток, ние правевме доста хуманитарни акции заедно и со други клубови, што е добро, меѓутоа, тука треба малце по мене да се организираме клубовите кога правиме нешто и можда да малце некој клише, да излеземе од некој клише со пакетчиња, со све него, нешто на тие, нешто да измислиме ново. Сега да не... ајде, предлагај. Зборам, пак ќе предлагам кога ќе седнеме заедно. Така. Има идеи да правиме, може да правиме заедно некој тие деца сакаат да гледаат мотори, да возат, да се качуваат на мотори. Има поинтересни работи што може ние така. И зашто да не и нив мотокултурава така. Да им ја покажеме дека има многу мислење за моторџиеве. Не дека ќе ти кажам сега кога го спомнува. Сакав покасно, ама кога го спомнува, беше во емисија тука Аги Мионус. Добро го знаеш, нели? И тој рече нешто вака. Ќе парафразирам сега. Рече, мене ме чува прво Веприте, после Господ. Значи вас ве стави пред Господ, што е голема признание, според мене. Така што, тоа кажувам многу за вас. И второ, рече, тука би бил коментар од тебе, рече 90% од моторџиите се пијаници. Ја не се согласен со него. Ја не се согласен. Тој има право да си го каже тоа, нели што си го мисли, секако мотокаст отворено за сите мислења. Се додека не се навредуваме меѓусебно, можеме да се кажуваме што сакаме, но како ќе го коментираш ова? И има вистина во одредени кругови такво мислење дека сме криминалци, опасни момци, лоши момци, пијаници. Како ова ќе го коментираш? Ајде едно прекрасно човече не го кажал со таа намера дека сме пијаници у тој смисол. Верувам. Можда мислел кога ќе паркираме дека сме поише би рекол љубители ние вака не. Љубители на алкохол. Да. Добро. Веди никој, фала Богу, ние колку е километри до сега Вепар има направено вкупно, ако собереш, не знам. Многу. 15-20 километри се прави просек од човек у сезона, колку тури се направени, се пиело, зборам, нормално. Луѓе сме.
али тоа кога све било со некое со нормално, не. Кога ќе се паркираш, кога се ќе паркираш, завршиш вечерно со работи, возење и да. така. Кога си има тура следна, знаеш до кај. Добро, ово мора да те прашам, бидејќи во емисија беше кажано и Ајде, мора да те да. прашам, нели? Ама човекот рече, прво ме Добро, чува можда он веприте, сака после ова нешто да ги опамети моторџиите. и тоа го поздравувам. Иако малку остро го кажа, ама Јас може знам би дека тоа е Агил не неговиот пие, затоа ме тоа е- збунува. тоа е можеби неговиот начин да им порача на моторџиите да не пијат и возат, нели? Може да си пиеш ако сакаш твоја работа, но мотор и алкохол не. И тоа Не. беше неговата важна Никако, и да. клучна порака. И се да излезам од таа приказна, Затоа сме го чувале можда. од таа приказна да излеземе, а се уште сме на општествено одговорни активности, знам дека имате соработка со една организација се вика Шепасти ентузијасти. Да. Што може да кажеш за тоа? Па Стеси е од Чепасти. Така? Они се грижат за тие животинчиња како дури не научи сите нас, гледаш мачки чуваме у клуб. Така е. Мислам ни Значи овие опасните момци и криминалците чуваат Нема, животни, им ние- помагаат. мачки, кучиња, сите не све е околу на. Така. Знам, сега спомна дека многу километри имате извозено. Како, ајде не знам како да почне, пошто многу тури знам дека си возел, да ни одвеиш, можеби ево по твоја желба, најубавата тура што си ја возел или многу впечаток што ти оставила. Која би ја избрал? Па, што знам да ти кажам, право многу тури сум возил, дури не се сеќавам колку пати ќе Ако се седнеме. подготвуваме за емисијава, знам дека ја збореше Сицилија. Сицилија беше Сицилија, да. Сицилија мислам пак би ја возел. Мислам дека не ја извозевме доволно кој што Така. треба. Беше така организација, мислам дека многу повеќе може да се види на Сицилија. Ние доста поминавме од Сицилија. Сега многу одавна беше. Меѓутоа пак би ја возел Сицилија. Јужна Италија е некако многу убава за возење. Многу потопол народ е. Многу слични на нас е некако. Така. Само за возење убава или кога ќе паркираш убава? Па и за возење и не малце аутопат возевме поише, доста аутопат не поише, али еве на пример Сардинија која возевме веќе малце возевме повеќе по тие магистрални патишта, да кажам, и има што да видиш. Тоа сега да прашам, ајде раскажи ни вака, Сардинија зема. Таа тура како организиравте, колку дена траеше? Дај ни такви детали, каде се бевте, за гледачите да, нели, може да разберат што тоа значи. Сардинија, секоја тура која спремаме, мораш да спремиш прво да се договараме кој како со време, може, не можат сите подолго време. Тоа е малце тешко во спремање на една поголема тура. Од кога ќе се организираме, правиме рутата, кој ќе доаѓа, како ќе доаѓа и Сардинија, на пример, малце на бродови бевме доста. Добро. Нели, траекти мора, немаш друг начин. Одиш од бар, од вамо Драч бари? од Драч бари, па после од како беше сега, јас сум ги заборав малце градовите. Влеговме, значи, од горниот дел на Сардинија, како се викаше градот, се не ми текна момент. И цела Сардинија извозевме и после доле скроз на Каљари, мислам дека беше. Од Каљари па се вративме назад пак во према Неапол, у посета на имаме пријатели од Беневенто клуб, многу стар клуб, многу фини луѓе. И таму останавме уште ден-два, така да една тура, таа тура рецимо била негде околу испод 10 дена не се, од 10 до 20 дена се тие поголемите тури. Така. И сме Таман за уживање. Да, и сме практикувале секојаш да правиме еднаш у годината голема тура. Ама тоа од короната малце многу се луѓето се повлекува малце околу. Имаше таков ефект, нели, корона? Да, короната голем ефект направи и на клубот и уопшто на моторџистово гледам ја и уопшто и на цел На народот.
Добро, кога разговаравме за тури твои омилени или кај све си одел, спомнам Ја многу многу. Ја многу сакам да возам по магистрални планински патишта, така. И па тоа кажи ми јас. Тие тури ги највише ги тие. Нели? Многу не сакам да идам по морења по такви работи. Еве Романија на пример 4-5 пати сум возел така. И уште би ја возел. Каде Романија? Па Трансалпина, Трансфагарашани, се околу има многу други патчиња има околу што на пример воопште не се ни познати вака. Сме иделе према Јашеве, пак сакаме да идеме сега Молдавија сакаме да видиме. Јаши горе? Јаши горе, да. Знам дека таму е гробот на Света Петка, нели? На Света Петка е, така, да. И мене ми е желба таму да до таму со сопруга да се спремаме да одиме за И да специјално отидете за да ви тоа. кажам, тоа е една енергија, ме поделам, мислам стварна енергија. Се осекаш, не сум некој верник да речем, али така испадна баш збор честна мајка му на тунта желба и беше и отидовме за нејзина. И треба да се посети само Така. толку ќе кажам. Тоа ми е, односно ние во план секако да го А направиме. многу има убави патчиња на така, значи ефтина е Романија се уште за нас. Има многу убави патишта. Ја највише знаеме Трансалпина, Трансфагарашан, вака. Што си Да, добро, тоа убави се патишта, моторџиски меѓутоа има патишта. многу, да. Така. Романија си ти кажува дека е многу убава за возење. Од био изгледа нешто од простори на бивша Југославија, Па соседниве земји. Југославија највише е убава за возење за мене, дали дека Планини многу има. да. Нели? Често одиме, значи скоро секоја година сме во Нова Горица, таму имаме и членови од клуб браќа кои Така? и се посетуваме, добро се дружиме. Так. И знаеш која шеташ, значи ја шетаме уздуши попреко Југославија, Босна, поготово Босна едно најубавите исто држави за мене сега да кажам држави, републики. Добро. Босна, тоа што кажуваш, таа е мислам дека единствено со Македонија може се равни по број на планини, нели, висини и така натака. Цела е планина, затоа е убава за возење. Западна Македонија викаат мала Босна. Јас Нели? сум Така. потекло од таму. Ајде од сите овие патувања, издвои некои случувања, анегдоти, па смешни работи, па можеби некој што си се видел за некоја глупост, издвои нешто за, ете, да слушнат гледачите, што се им се случува на моторџиите кога патуваат. Ма све се случува. Ајде, издвои нешто. Некој пример. Па не знам се не ми текне моментот вака посебно вака. Сте залутале некаде, паднал моторот, не знам што се случило. Па имало случаи, меѓутоа фала Богу до сега ние баш што тоа затоа клуб е убава работа. Добро се припремаме пред тоа и се поштуваат тие клубски правила на начин на возење, како се вози у колони со одмарање на одредено време и немало некои поголеми, некои проблеми вака. Имало кварови нормално. Кога сме иделе Стелвио горе, таму на ките се расипа моторот горе на врв само што се качивме таму. И како да ти кажам, се се завршува како која си екипа, фала Богу, сите се разбираме помалце нешто пред, кај што зборевме тоа. Меѓутоа немаме некои големи проблеми до сега имано, а случаи по пут не ми текне моментот вака, да кажам, а ги има многу сега вака. Со Горан Амадеус што беше од Куманово и на правиме на доле кога ќе се Архангели. сипнеме, кога ќе се паркираме ние повеќе. Ја ќе ни кажеш за ние. И за Стелвио баш кога зборевме, викаше немој да одат неискусни моторџи, тоа е сериозна работа, нели? Да. И он се, мислам, смешно беше, вика, паѓаат како крушки таму. Да. Зашто, нели, немаат искуство, тоа е сепак. Кривините се многу лоши, незгодни, и најголемиот проблем таму што мене не ми се оди уште еднаш на Стелвио, например. Не, убаво е све, меѓутоа таму имаш многу моторџи. Овие соточаци, Так, велосипедисти, да. имаш многу со поршиња, со овие спортски коли. Тоа им е некој
Па и нив има предизвик како нас, Предизвик веројатно. некој Да. знаеш што се собираме. Нешто кратки кривиници, он тука ќе развие 150 на многу кратко кочи, има. Ти сега треба да се снајдеш и сето тоа. А има оштри кривини и се вака незгодни се. Так. Една мала грешка, тука паѓаш. Така, затоа и го кажуваше горе нова. Ајде ако не текно тука анегдоти, а знам дека имало мејарда. Ајде што викаш кога ќе ги паркирате моторите, кажи за после некоја. Журка. Добро и. Журка. Па добро се пие, се дружи, се пеат песни, се Така. И како изгледа сега, вие сте во Италија, сте отишле или во други земји, некаде, сами се организирате, имате од таму другари моторџи што ви помагаат во организација, како се прави тоа? Абе, кога идеме кај гости, они не причекуваат и некако као да Мислиш вие на гости коите? Да, исто како што они кога ќе дојдат тука, Така. као да си 100 години со нив некако, одма влагаат они у таа Тој момент, балканска приказка, и ако тој се момент- странци, ние се уклучуваме со нив. тој момент сакав да го прокоментираш, пошто спомна и приеска. Братство, сега што викаш како се 100 години заедно, од каде е тоа кај моторџиите? Кога се видиме со ние го викаме работа. брат моторџија, нели во некоја земја кај што може и не сум бил порано, и наеднаш ние сме први другари. Чудна работа. Тоа е не може да се опише тоа, не. Не може да се... Како да им опишеме на овие што не возат мотори, еве гледачи што гледаат сега, како да им опишеме дека кај додиме ние како моторџи, многу браќа имаме. Идеме со тунце Левкада негде и нешто така, Јоцо ни вика, ајбе возите се со еден брод некачи. И се качуваме со на бродов седиме и гледаме една девојка наше годиште, Србинка. И сега не гледа она, ние гледаме, викаме, што не гледа ова? И доаѓа девојка, ви сте бајкери, вика? Да. Одма седна со нас муабет, што возите, како возите, и доаѓа мажи. Вика, овој не вози мотор, вика. И овој вика, извинете, моторџи, извинете, ти си се тргна човек, ви седна со неа. Интересна приказка, едноставно, од одма си Функционира, пријател, од одма си пријател. Така, функционира тоа. Имаш Тоа е за што неверојатно. да збориш некако. Имаш тема на муавет. А кажи ми, дали имаш сам патувано без клубот, на пример, со сопруга, со девојка, со кого не Па знам. да, од не почеток, прашувам многу. од почеток, да. Добро, нормално. Почетоците од 87 сум со голем мотор, нормално, со девојки сум идел. И каде? Па сум шетал тогаш грчки, Грчка Така? се одеше, знаеш, Бугарија уште не беше отворена, не можеше да се иде. По Србија сум идел по мотособири, али сум бил како не сум бил со клуб. Така, па И сега, никако како не ја сум викаме? можел да влезам у таа клубска приказка. Нормално, нели, со девојка. И сега, кај ќе се плеташ? И тогаш сфатив дека клубот е приказка, Нели? Поинака нашата приказка, уствари. И тоа е една идеја што дојде да се формира клубот. Така, јас кога зборувам во мотокаст, повеќе пати сум спомнал тоа, иако сета почит луѓе, како ги викаме, фрирайдерс, соло райдерс, како сака да се нарекува, нели, слободни моторџи, кои што не се во клубови. Да. Има многу такви. Да. Има многу повеќе отколку што има во клубови. Така. Но за мене приказната со клуб е убава, затоа што припаѓаш некаде, имаш на кого да се подпреш, нели, кога ти треба помош, има од кого да побараш помош, секако и ти од тебе, и некако не си сам. А по мене барем, од моето искуство, патување сам не е многу препорачливо Апсолутно. со мотор, бидејќи се и се што се Од случува многу по причини, патиштата, така. нели? Едноставно не де Боже нешто лошо, нема кој ти помогне. А на крај па и навече, како викаш ти кога ќе паркираме моторите, сам ли ќе се забавуваш? Нема забава. Нели? И да има, ма, нели? Така е, значи не можам не можам да замислам сам да патувам више. Од кога сега Така, со клубот тога станав овако. И пак ќе се навратам, ми се свиѓа, мам, сега можеме на пример No Limit Вепар да направи тура. Така да. Не мора само Вепар да прави тура. Така е. И со другиве клубови. Да. се направи поголема, зашто ти не можеш да собереш многу луѓе, без разлика колку си во клубот. Не можеш да ги погодиш луѓето со време, сите се сообврски. Тоа е. Па еве ние како мотокаст апелираме кон тебе како председател на Вепар, во МАМ инициира вакви работи и ние ќе Да, се разговара, ќе се знаеш, се разговара ќе се за тоа придружиме. и
А кажи ми, ова не сум те прашал, дали доаѓаат, како што кажат и од други клубови, странци доаѓаат и дали пример возите низ Македонија со нив заедно, имате такви туристи, имале такви ситуации? Да. Може да извадиш некој да ни кажеш? Сите што доаѓаат, обавезно се прави тура низ Македонија. Ајде една одбери, чисто како пример, еве. Од кој клуб дошло, од каде со дошло? словенците, например, редовно се вози, значи, низ Македонија турата. Еве, например, со италијаните, баш Ова е италијаните од Неапол клубот. од Беневенто, што Од Беневенто. баш кога баш ќе организирам, Стеси организира баш таа тура. И кај ги возевте? Многу кратка тура и многу убава. Отидовме прво, спиевме една вечер кај мене у село у Битуше, па после отидовме кај Тунте у Охрид, па после кај Стеси у Пехчево. И фактички ги као Цела ги Македонија. угостивме Круг. дома кај нас, а прошетавме цела Македонија. Така, одлично. И многу убаво си поминавме, мислам, и луѓето се презадоволни. Ајде, за дружбата верувам дека се презадоволни. Да. Како ја гледаат тие мотокултурата или безбедноста во мотосветот во Македонија? Вери, Спомна, словенци, многу сме италијани. слични со сите, значи. Да? Значи, пази, и он вози БМВ, и тука се вози БМВ. И он е опремен, и тука е опремен. Добро, ама Начин културата на во возење, безбедноста? Безбедноста, кај нас малце се вози по... Може сега да правиме и прекршуци, Така? се поминува уште кај нас. И кај нас ќе дојде редот. Сега кај нив малце е поограничено, се плашат малце, казни се големи. Така. Камери имаш на секое метро. Ние со словенци кога ќе возиме, и ние возиме како нездрави по Италија кога смиделе. И тој едниот вика, вика, ја уште не стигнав дома, казни ми стигнаа дома, вика. Пошто ни Европска заедница ги фаќа, Да. ние поминуваме, сега они по нас. Добро, кога сме ке безбедноста, за гледачите да најавам, Мотокаст заедно со доктор Јефтич, кој ни беше во емисија, се договоривме на почетокот на сезоната ќе организираме една обука за безбедно возење тука во Скопје, така што ги повикам сите моторџи кои што сакаат да се вклучат на ова обука, да не контактираат. Наскоро ќе најавиме и точен датум кога ова ќе се случува и верувам дека многу од вас ќе се пријават, ќе има екстра поволни цени за моторџиите од Македонија, посебно за членовите од МАМ. Така е договорот со доктор Јефтич и тоа рековме уште тогаш, го спомнавме дека сакаме да го направиме и еве почнавме со организација. Ова е и за апел и до тебе и до МАМ, значи да се организираме бидејќи Мотокаст скоро во секоја епизода зборува за безбедноста во возењето и мислам дека е најдобро време на почетокот на сезоната да направиме една обука. Секако таа не е ексклузивна обука само за тогаш и само за тука, но еве со доктор Јефтич ќе се обидеме за вас да организираме таква една обука на која што јас ќе бидам прв што ќе се приклучам. Ова знаеш зашто го спомнувам? Затоа што многу моторџи мислат дека знаат да возат, а не знаат баш толку. Да. И затоа кажам дека и јас прв ќе се приклучам на таа обука. Кога ќе бидеш сигурен, тогаш ќе паднеш, дека си добар возач. Нели? Тогаш паднеш. Така, драги гледачи, време е за рубриката Мотообјектив. Проследете ја и се враќаме во студио. Добре дојавте во новата епизода на Мотообјектив. Оваа епизода повторно ја посветуваме на безбедноста во мотоциклизмот, тема од исклучителна важност за сите нас. Веруваме дека ова е клучен аспект од модерното и одговорно возење, па затоа ќе продолжиме да ја обработуваме и во иднина преку различни рубрики и епизоди. Терминот ADGAT, кратенка од All the Gear, All the Time, или во превод Цела опрема, цело време, е повеќе од обична фраза, тоа е став кој ја става безбедноста на прво место. Овој пристап не се сведува само на моден избор, туку представува клучна заштита од потенцијалните опасности што ги носи секое возење. Возењето со овој пристап значи дека го ставате вашето здравје и безбедност пред удобноста или стилот. Иако на некој ова може да им изгледа претерано, вистинските приврзаници на ADGAT ја препознаваат неговата суштинска вредност. Тие знаат дека несреќите со мотори се неочекувани, но и дека со оведната опрема може значително да го намали ризикот од сериозни повреди. Ваквиот став не произлегува од страв, туку од одговорност и почит кон себе, кон другите учесници во сообраќајот и кон моќта што ја поседуваат моторите. Тој подразбира свесност дека возењето без соодветна заштита не само што ви изложува на зголемен ризик од физички повреди, туку и создава дополнителен товар за итните служби во случај на несреќа. Надминување на модните трендови.
Мотокултурата често се поврзува со одредена естетика, кожни јакни, кул наочари, но прифаќањето на Адгат целосно ја менува оваа перспектива, насочувајќи ја кон обезбедување специјална заштита од повреди, како изгореници од патот при падови или судири. Суштината е дека секој парче опрема станува дел од вашата оклопна облека. Кацигата ја штити главата од удари, ракавиците ја обезбедуваат подобра контрола и заштита на рацете, чизмите ги штитат стапалата и така натаму. Затоа, усвојувањето на принципот all the gear, all time, осигурува дека секогаш сме подготвени, без разлика на должината на патувањето, брзината или условите, значително намалувајќи ги ризиците поврзани со возењето. Заблудата за кратките патувања. Честа заблуда кај моторџиите е дека не е потребна целосна опрема за кратки патувања, бидејќи што би можело да тргне наопаку. Сепак статистиките покажуваат спротивно. Повеќето несреќи со мотори се случуваат блиску до дома, за време на секојдневни возења кои траат помалку од 8 км. Според очите на НХТСА, односно Националната администрација за безбедност во сообраќајот на автопатиштата, која е дел од Департментот за транспорт на САД. Неочекувани настани како животни кои што преминуваат патишта или возачи што не ги забележуваат моторџиите поради мртви агли или одвлечено внимание, се токму ситуациите каде што целосната заштитна облека се покажува како непроценлива. Основни елементи на Адгат опремата. Безбедноста е најголемиот приоритет кога станува збор за мотоциклизмот, концепт што е суштината на Адгат. За целосно прифаќање на оваа идеологија, потребе ви е комплетен сет заштитна облека секогаш кога возите: кацига, ракавици, чизми и кожа. Секој елемент има своја уникатна улога во осигурувањето на безбедноста на возачот. Кацига, вашата прва линија на одбрана. Кацигата служи како примарна заштита од можни повреди на главата при несреќи. Според студијата на НХТСА, Full face кацигите се најефективни поради нивната целосна покриеност. Ракавици, не само за удобност, туку и за контрола. Ракавиците специјално дизајнирани за мотоцикли, не само што ги штитат рацете од повреди, туку и обезбедуваат оптимална контрола во рачките, клучно при навигација низ сообраќај и при остри завои. Заштита на очите. Очилата или визирите се неопходен дел од опремата, бидејќи без соодветна заштита на очите, парчињата ѓубре кои се во воздухот, инсектите или прашината може да бидат сериозен проблем при возење. Неочекуван елемент, earplugs или чепчиња за уши. Шумот, особено оној од ветер при големи брзини, може да предизвика долгорочно губење на слухот, што ефективно се намалува со употреба на чепчиња за уши. Специјална опрема за офроуд возење. Адреналинските авантури со dirt bikes бараат дополнителна заштита како градници, chest protectors и штитници за колена, knee braces, кои се задолжителен дел од Адгат за вакви спортови. Ви благодарам што бевте со нас и во оваа рубрика посветена на безбедноста. Мотови објектив ви нуди многу информативни, едукативни, но секако и забавни приказни. До следниот Мото објектив, бидете ми живи и здрави. Каква порака би пратил до моторџиите кои или проспекти, почетници моторџи, оние што сакаат да купат. Пред да почнеме си со еден проспект зборувавме, сака да купи мотор и се залета да купи голем мотор, кој што не е баш за почетник. И реков, мајде ќе се видиме да поразговараме малку, но сите немаат простор да добијат таков совет. Од тебе е една порака за нови или моторџи или проспекти што ги нарекуваме. Секогаш треба да се почне од помал мотор. Добро. Од помал мотор ќе одиш Зошто? по поголем мотор. Па затоа што со помал мотор полесно ќе научиш многу работи. Помал мотор ти е полесен за управување. И со помал мотор кога ќе паднеш полесно ќе поминеш. Ќе поминеш него. Не, нормално помал мотор, голем мотор ти е како се од одма кога ќе се качиш, што вика прво магаре, па после на конј. Така. Голем мотор лесен е за возење све, меѓутоа све си има. Сега што го спомна, сите мислиме дека многу знаеме да возиме. Никогаш нема, ја мислам дека никогаш нема да научам да возам. Значи цел живот е нашето. Убаво кажа, кога мислам дека знам, тоа ќе паднам. Секој моторџа ќе седнеш, ќе ти каже некоја цака, ќе ти каже нешто, затоа е убаво тоа дружи. И си викаш толку да не сум знаел. Тоа е тоа. И сега сите моторџи треба да почнат од помало, па полека нормално да дојдат у клуб, да се приклучат. Тука се тие школи. Ние сме и врста на школи клубовите. Така е, точно така. Сега кога сме баш кај ова, нешто што го зборувавме кога се подготвувавме за емисијата, ти го спомна што многу ми се допадна. Ти рече кога почнуваш, врзи се за некој искусен. Така е. Мора со бајкери да се дружиш.
ќе ти каже нешто, Јас секој одење, секојаш прашувам све, гледаш некој возел, колку, кога гледаш дека некој поминал километри, искуство е тоа, не Така е. Може би повеќе пати паднал, нели? Да. Многу ми е интересно да ги слушам како паѓа. Нели? Така е. Све се случува. Се случува. Ништо не знаеш што ќе те снајде иза задњак чошка, како беше. Огнен ни даде убави пораки, совети кажа за новите моторџии. Што би кажал, еве општо една порака за гледачите. Еве ќе го прочитам ова, пошто ми го дадоа од клуб тука. Така, ајде, прочитај го. Да не биде дека јас сега кажам. Значи, да се вози според пораката не е се во брзината. Добро. Да се навратиме. Значи, да се научи како се вози во колона, а и нормално сам како се вози, меѓутоа во колона е многу битно учење за... Така, зашто има правила. Чувај си го, одржувај си го мотор, секогаш технички исправен за да те чува тој тебе. Така. Почитувај го значењето на заштитната опрема од кацика до чизма, за да си ја зачуваш главата. Тие се тие правила у клуб што ги имаме. Важно и најважно, не вози ако имаш испиено повеќе од едно пиво. Мотор и алкохол во исто време треба да се смртни непријатели. Тие се пораки што ми ги дадоа од клуб да ги... Одлични кажам. пораки. Тоа се пораки за сите учесници од Собрајхеј. Ти благодарам и тебе и на другарите од клубот за убавите пораки. Драги мои, додавме на крајот на оваа емисија. Доколку ви се допадна и ова видео, стиснете лайк и subscribe на крајот, секако споделете со вашите пријатели, роднини и на YouTube и на социјалните мрежи и следете ни понатаму бидејќи ќе има уште интересни епизоди. А до тогаш бидете ми живи и здрави.